за љубовта. И тогаш Алмитра му рече: „Говори ни за љубовта.“ Тој ја крена главата и го погледна народот кој чекаше во тишина и со громок глас им одговори: „Кога љубовта ви дава знак, следете ја. Иако патиштата им се тешки и стрмни, а кога крилјата нејни ќе ве обвијат, препуштете им се. Иако мечот, скриен меѓу перјата нејни, може рана да ви нанесе. И штом таа ви проговори, имајте верба во неа. Иако гласот нејзин може сништата да ви ги урниса, ко што северецот ја пустоши градината. Оти, како што љубовта крунисува, така и распнува, како што ве крепи, така и ве кастри, како што ве вивнува во вашите висини и ви ги милува најнежните ветки што трепера под сонцето, така ви слегува во корењето, припоено за земјата, и ги разнишува. Како снопја пченка ве збира во себе, ве врши за да ве соголи, ве просејува за да ви го истреби каколот, ве меле во ситна белина, ве меси дур не станете податливи, а потем ве пренесува во својот оган свет, за да станете свет леб за причесната Господова. Сиве нешта ви ги чини љубовта, за да ги спознаете тајните на срцето и со тоа спознание да станете дел од срцето на животот. Но ако со својата бојазливост трагате сал по мирот и насладите во љубовта, тогаш најарно покријте си ја голотијата и иставете се од гумното на љубовта. Во свет без годишни времиња, каде што ќе се смеете, но не од сето срце, и ќе плачете, но не од дното на душата. Љубовта дава и зема, црпејќи сал од себе самата. Љубовта не запоседнува, ниту може да запоседне. Оти љубовта си е самодоволна. Кога љубите, не велете: „Бог ми е во срцето“, ами: „Јас сум во срцето на Бога.“ И не мислете си дека можете да ја водите љубовта, оти ако ве смета за достојни, таа вас ќе ве води. Љубовта нема друг копнеж освен да се исполни. Но ако љубите, и ако веќе мора да имате копнежи, нека ова бидат вашите копнежи. Да се стопите и да потечете, како брзакот што ја ромони песната своја на ноќта, да ја спознаете болката во претераната нежност. Да се раните себе си, спознавајќи ја љубовта, и да крварите самоволно и торжествено. Да се разбудите в зори со раскрилено срце и да му сполајвате на новиот ден љубовен. Да отпочините напладне и да промислувате за љубовниот вознес. Благодарни да се вратите дома во повечерие, а потем да заспиете со молитва за возљубениот в срце и пофална песна на усните.